100 години од крајот на Првата светска војна, ниту една држава на Балканот не смогна сили, или државите на Балканот не смогнаа сили заеднички да одбележат крајот на Првата светска војна и додадат почит кон жртвите на Првата светска војна, цивили и војници. Сите останаа затворени во своите национални приказни. И сите слават или национална катастрофа, или победа. Мислам дека, и од тука јас имам една идеја и таа е разговарана и во македонскиот дел комисијата, да Македонија биде иницијатор на изградба на еден меморијал за Балканските и Првата светска војна, меморијал кој ќе се обиде да ги обедини овие различни национални наративи, кои постојат денеска во Грција, Албанија, Македонија, Бугарија, Србија, Црна Гора, на Балканот, и кој ќе биде заеднички наратив кој ќе ги надминува овие национални, ќе ги обединува овие национални наративи и кој ќе биде еден добар пример како да се надминуваат конфликти и како да не ни се случуваат повторно тие балкански војни, таа Прва светска војна во регионот. Ќе се скарате околу тоа каде да биде седиштето на меморијалот? Па, нормално, ние би рекле дека треба да биде во Македонија, како најсимволично место, можеби. Каде конкретно во Македонија? Па, не знам, мислам, тоа не е дискутирано, но мислам дека е најдобро тоа да биде во Македонија, бидејќи има тој, Македонија е тој символичкиот елемент на конфликтот што постои помеѓу балканските држави. И мислам дека мора да примениме еден таков пристап, доколку навистина веруваме во тие европски вредности, нели, како што секој ден не потсетуваат политичарите, тогаш треба, можеби, и да постапуваат реално така, а не само да се кријат позади Велите дека ова е разговарано во рамките на македонскиот дел од комисијата. Имате намера ова да го предложите пред Се разбира, да. Се разбира дека имаме намера да го предложиме и ние веќе разговаравме за тоа дека има потреба и Прва светска војна заеднички да се одбележува, односно да се дадат комеморација на жртвите. Значи не да ставиме национални катастрофи или победи.